градоначалник, знам колку имаш на располагање за градба. И затоа е добро да овај грант го даваме поддршка за граѓаните да може да се направи. Ама ние како општина мораме да работиме на национална стратегија за средување на урбанизмот. Почитуван градоначалник на општина Пехчево, почитувани претставници на медиумите, драго ми е што денес сум во посета на општината, каде што разговаравме со градоначалникот за клучните приоритети на општината и за поддршката која што доаѓа од страна на Министерството за транспорт и врски во делот на реконструкција на локалните улици и патишта. Општина Пехчево има аплицирано со две улици. Првата улица е улицата Индустриска, која што веќе ние ја завршивме постапката за избор на изведувач. Изведувачот е избран и денес имавме можност со градоначалникот да го потпишеме меморандумот за имплементација на улицата Индустриска со инвестиција од преку 13,5 милиони денари. Тоа е сериозна инвестиција и сериозна поддршка за општина Пехчево, која што доаѓа од централната влада како грант средства, средства кои што граѓаните на општина Пехчево нема да ги враќаат кон централната влада. Тоа го правиме со цел да помогнеме за да се дополнително направи и развој на локалните средини. Веќе од понеделник започнуваат градежните работи од страна на изведувачот и секако во понатамошната постапка ќе биде и фокусот ставен на улицата Илинденска, која што е вториот приоритет на општината. По завршувањето и на тие постапки ќе се влезе во реализација и на таа локална улица, како уште една поддршка. Јас веќе напоменав и во претходната прилика кога бев во општина Валандово, дека централната влада како никогаш досега ја дава поддршката кон општините, посебно преку овој проект на локални патишта, но и преку проектите за изградба на водоводи и канализации. До овој момент, преку проектот за локални улици и патишта, ние веќе инвестиравме, завршивме со инвестиција и сме во фаза на имплементација на 94 улици во 46 општини, што е сериозна инвестиција и сериозна поддршка, но така ќе продолжиме и во идниот период со поддршка и соработка со општините, со цел на крајот граѓаните да бидат бенефит од нашето работење на територијата на целата држава. Благодарам. Градоначалниче, еве, да ни кажете што ќе значи ова за граѓаните на Пехчево и за самиот град Пехчево. Па прво да го поздравам министерот од Министерство за транспорт и врски, Бочварски, што ни е денес гостин во Пехчево, да го потпишеме меморандумот за соработка за реконструкција на локални улици во Пехчево, која иницијатива почнавме уште многу порано во нашиот мандат и со нивна помош дојдовме до оваа состојба каде што сме денес и во текот на наредната недела да почнеме со реализација на улица Индустриска, а во текот на неколку месеци да се спремаат документите и за реализација и реконструкција на улица Илинденска. Значи, нема да се повторувам, министерот кажа се, благодарност до нив за заложбите што излегува во пресрет, да можеме да ги реконструираме улиците и да се промовираме како едно туристичко место со добра инфраструктура.